висока еколошка свест и навика за правилна селекција, отпадно масло кое преку новиот систем на соларна енергија, како дел од проектот на Сунилендс, се преработува во екосуровина. Ние целосно го зголемивме нашиот систем, набавивме нови цистерни за складирање и сега имаме за 100% поголем капацитет за да го складираме маслото, а и за сама трговија со маслото, нели, кон Европската Унија. Меѓутоа, еден многу поважен сегмент од тоа е и дека инсталиравме нов систем за загревање на маслото, што е еден многу важен аспект, како што спомнав претходно, за да може тоа соодветно да се истретира, за да влезе во каналот на трговија. Се работи за нов систем кој што работи на соларна енергија и тоа е многу важен податок за нас, бидејќи според ISCC системот, према кој што сме сертифицирани за оваа дејност на ниво на Европска Унија, предизвиците се и самите преработувачи на отпад да го намалат својот carbon footprint, односно да го намалат отпечатокот на емисии од јаглерод диоксид, и со овој нов систем кој што работи на соларна енергија, тоа го постигнуваме во лето минимум 50%, во зима, сега првата зима ни доаѓа, ќе провериме колку ќе биде, меѓутоа нема да биде испод 30%. Значи, би сакал да кажам дека за сите собирачи што се дел од нашиот систем, и од индустријата и од домакинствата, дека веќе и самото масло кое што ни го предаваат, ќе биде преработено на едно друго ниво, кое што е многу помалку штетно за животната средина, бидејќи ќе користиме зелена енергија, веќе користиме зелена енергија за негово загревање и така да системот станува се поодржлив и по стандарди стварно кои што дури ни завидуваат и на ниво на Европа со овие новитети кои што пробуваме да ги имплементираме. Загадување постои и секогаш ќе постои додека целосно системите не се направат одржливи за да користат енергија, зелена енергија. Меѓутоа, бидејќи со моменталните технологии тоа не е возможно, ние значително го намалуваме искористувањето на енергија која што е произведена од фосилни горива, бидејќи во светски рамки, нели, се уште огромни проценти сите индустрии зависат од енергијата од фосилни горива. Меѓутоа, по полека, ова е еден чекор напред и за нас како компанија да се движиме во светските рамки, каде, нели, се поттикнува искористување на зелена енергија од сонце, од ветер, хидроенергија и така натаму. Така да ова ни е многу важно, бидејќи сега можеме да кажеме дека не третираме само отпад, а од друга страна користиме традиционална енергија која светот има заклучоци дека е штетна во последните 15 години, туку дека дел од овој отпад, односно овој отпад, голем дел од него ќе се преработува и преку зелена енергија, која што буквално нема никаков штетен ефект врз природата. Зелена енергија за поздрав живот и заштита на природата, која безрезервно ни ја нуди својата убавина. I'll carry you.